Младо момче, студент на возраст од 21 година, е новиот регистриран случај на ХИВ позитивен во Виница. Заболениот тестовите ги направил во Скопје, а од Центарот за јавно здравје засега не го откриваат начинот на инфицирање. Ова е трет случај на ХИВ позитивен во Виница од 1991 година па наваму. Предходните двајца болеста не ја преживеале. Инаку, според официјалните податоци од Институтот за јавно здравје на Република Македонија, во текот на месец мај 2017, пријавени се три нови случаи на ХИВ-СИДА, сите од машки пол на возраст од 20 до 39 години, од Скопје и Тетово. Согласно евиденцијата на пријавените случаи, кумулативниот број на лица заболени со СИДА од 1987 до 2017 е 336, при што болни од СИДА се 181 лица, 155 се ХИВ позитивни, 83 од нив се починати и 253 лица живеат со ХИВ-СИДА. Во однос на другите сексуално преносливи инфекции, во текот на мај се пријавени 11 случаи на инфекции, предизвикани од кламидија и еден случај на гонореја од битола. Од епидемиолошката служба во Виница забележуваат дека мал е бројот на млади лица кои прават тестови и апелираат за навремени превентивни проверки кои се вршат дискретно и со шифра во сите општински центри за јавно здравје.